Есенво Скопје. Полека згаснува и се тркала како лист пред ветрот, денот пред ноќта. Таа верна пријателка на влюбените и боемите, на сонот и спомените, на задоволството од стореното и немирот на срцето пред новото утре. Чудни се патиштата, господови, ке речат оние кои што веруваат во Божјата промисла на создавањето на се на светов и веков. Поминуваат деновите како години и остануваат годините како записи и траги врз лицето на времето. Една фина и непрекината нишка, исткаена од страст и посветена љубов, која што нурнува до епските длабочини на врутокот од исконски звуци и ехо од рустикални гласови, расплетени во 8 животни и професионални приказни во изминативе 25 години на македонската и светска етно-музичка сцена. Thank you.
gospode. Thank you.
Dami i gospoda, Sintezis, Radoslav Šutevski, Marijan Jovanovski, Goce Dimovski, Goce Uzunski, Vane Jovčev, Mirjana Jošeska-Majnova, Biljana Ristovska-Stojanovska, Aneta Šulankovska-Velkovska i Goran Gešovski. I se razbira ogromna blagodarnost za nivnite prijatelji od Gudačkiho sostav, blagodarnost za Ljubiša Kirovski, Frosina Balova, Vesna Šuplevska-Jovčeva, Jane Bakevski, Lidija Dobrevska, Maja Efremova-Šekerova i Dejan Teodosijevski. Dozvolite mi na scenata da ja pokanam i da ja zamolam da im se pridruži na prekrasnoto trio na isključitelni dami i Suzana Jovčeva, koja što niz godinite nanazad, ja deli ljubov takon muzikata zajedno so Sintezis i iskrenoto prijateljstvo koje što traje kako ravnopraven člen na ovoj prekrasen makedonski muzički bisar. Дозволете ми само да се заблагодарам кратко за укажаната чест. Изминативе 15 години назад со работка, сега веќе и како член на групата, а тоа подразбира и уште поголем ангажман, професионален, и морам да кажам дека огромна чест и задоволство е да се биде дел од ова семејство, наречено Синтезис, кој што нескромно може би ќе звучи, меѓутоа тоа е вистината, го ја представува Македонија на секаде во светот како вистински амбасадор и го чува идентитетот на Македонија. Благодарам многу.
Thank you.
Thank you.
знам, се вели во записите на душата на поетот Анте Поповски во стиховите на песната «Благунь вишен на голина». Не ке најдам никој пат збор за да ти кажам што си ми и колку. Не ке разберам никој пат што сум, се привиѓам и човек и земја. Зошто бегај, бегај чинам, во некоја корија легни, на некој камен седни, на некое стебло потпри се, па здогледајте, прегрните. Израсната пораспаѓа, вишнееш низ вековите, за твоите корени, татковино, сите неба се ниски. Со него, нивниот пријател, тие се познава и многу години пред тоа, но таа 2012 година ќе биде одбележена со нивниот заеднички албум и концерт. И денес, како и тогаш, ја делат истата страст и љубов кон музиката, тој и тие, Наум Петрески и Синтезис. Пред да почнеме со пеење, една голема честитка и од моје лично име до моите колеги, пријатели и браќа Синтезис. Срешна 25 годишнина и уште многу да ја чувате долго ова македонска музика. Благодарим.
pel dedo. Zarem ne si videl ti? Ore, moče, primu, da.
да му се заблагодариме на легендата Наум. Тоа е исто еден од брендовите македонски кои што ја чува македонската традиција песна. И ние сме сите навистина многу мали во однос на сите оние кои досега, а се надаваме и после нас ќе се занимаваат, ќе обработуваат, ќе ја чуваат и ќе промовираат македонската музика. Многу ни е драго што со него има забележавме еден албум, па се надаваме понатаму ќе направиме што повеќе. Фала ти, Наум. Thank you.
Iskonsko je toa i hod akordi i seroni i vrijeme rakot, kako bran raspenet na bregovito od ostrov na želbi i kopneži. Ne, ne sviri toj na gitarata, toa negovoto srce treperi po žicite i vo galo pudirat da marite, sekogaš i od početok, kako za prv pat. I kaj nego, i kaj niv, бурата од хармонски созвучја го предизвикува вниманието и кај оние, чие што срце не чука во ритамот на седум осмини. Во 2017 година, овој наш музички виртуоз беше гостин на албумот Остров, кој што вечерва на некој начин ја има и својата официјална концертна промоција. Владко Стефановски и Синтезис, два исклучителни македонски музички брендови со две музички приказни. Thank you.
човекот што го направи најдобриот рок-н-рол од македонската народна музика и го промовира на целиот свет, Владко Стефановски. Кога ми кажа колегите дека, пошто јас свирам лежичен инструмент, дека треба да свириме со Владко, ме фати на вистина голема трема и сегема. Ај малку, мислам, ке се ослободам на втора ван увера.
Добро вечер и од мене. Честитки за јубилејот, 25 годишен роденден на групата Синтезис, која упорно, полека, како тиха вода, го рони брегот. Да даје Господ уште многу години да свирите заедно, а и да свириме заедно. Фала ви многу. Тие имаат музика и имаат песна за нас, а таа нивната песна. Архаичен псалм, клетва и молитва, како сама да се корнела од срцето на нашиот човек и како сама да се пишувала збор по збор, нота по нота, врз страниците од душите низ времето. Векови поминуваат низ неа, како синтеза од сон и јаве, здив од ветар на лицето со мирис на топол леп и белекот поскорник на него, со боја на сенки од облаци и сино небо во очите. Песни од дамнешни времиња, мајсторски допрени од новото време, колку за да се премостат далечините. А тие, километри, континенти и години поминуваа, но секија токму неа, нашата песна од памтивек, во прстите и грлата, потврдувајќи ја по кој знае кој пат и вистината и немерливата мера на вредност за културното наследство на се создадено од човекот и народите. Таа, музиката, 25 години е нивна љубов и нивна чест, а тие, исто толку, 25 години, амбасадори и гласници на нашето музичко достоинство пред светот. Thank you.
И ете така, кога зурла ке писне и тапан ке грмне со подземе некот. Дами и господа, Синтезис и нивните пријатели. Еден огромен аплоз за нив. Универзум од музика и стихови, од емоции и сеќавања. Стотици приказни, а секоја од нив води само до еден момент на вистината дека вредноста на еден човечки живот не се мери по должината, туку по длабочината на драгата која што тој човечки живот ја остава врз животите на другите луѓе. Во изминативе 25 години наназад, групата Синтезис остави огромна, длабока трага во колективното паметење и музичката култура на Македонија. Дозволите ми во овој момент, во име на членовите на групата Синтезис, да им се заблагодариме од срце на за долгогодишната соработка и поддршка се разбира на Министерството за култура, на градоначалникот и собранието на град Скопје, на својот на нивниот медиумски покровител за сите овие 25 изминати години, Македонската радиотелевизија. Групата Синтезис им се заблагодарува на нивната публика овде и во светот, на сите слушатели, на сите пријатели, спонзори, колеги, продуценти, печатени и електронски медиуми, на сите оние кои што на било кој начин во овие изминати 25 години беа и останаа дел од приказната Синтезис. Но најмногу, најмногу од се, групата Синтезис и се заблагодарува и еден поклон до земјата, што велат нашите стари, за незиното височество музиката. Музиката и колективниот гений и влог во создавањето на истата низ времињата и генерациите што биле, што се и што допрва доаѓаат. Ви благодариме, се разбира, и вам, кои што оваа вечер бевте со нас, ви благодариме за можноста заедно со вас да вткаеме уште едно парче во мозаикот наречен Синтезис на овие прекрасни луѓе со кои што се заокружува четврт век од нивното траење и афирмирање на македонската музика дома и пред светот. Време на вистина достојно за чест и чествување. Ви благодариме и ви пожелуваме секое добро. Thank you.
Благодарам.